вистинското лице на ВМРО-ДПМНЕ ако е Стоилковиќ, тоа е проблем и за ВМРО-ДПМНЕ, но и за државата. Бидејќи додека високите претставници на ВМРО-ДПМНЕ седат, спијат во Брисел, ги убедуваат бирократите во Европскиот парламент дека се за Запад, за членство во Европска унија, за евроинтеграција, вицепремиерот преку Белград и Москва лобира за сосема различно нешто, кое е идеологијата и целта на ВМРО-ДПМНЕ. И тука е проблемот. И затоа не можеме да одиме напред и во однос на помалкубројните заедници, во однос на државата. Блокирање и евроинтеграцискиот процес. Се заборави се и сешто. Различна геополитика, различни политички структури, но нема јасен став владата. Дали одиме со Стоилковиќ, Белград, Москва или со одредени други политички личности во ВМРО-ДПМНЕ кон Брисел. Тие сѐ уште се убедуваат да докажат дека се проевропски ориентирани, а најлојалниот коалиционен партнер кој ја претставува владата на Република Северна Македонија надвор од државата е за соработка со Русија или со српскиот свет.